Во љубовта да се надпреваруваме еден со друг. 3001. 3002 пати. Име и презиме. Илија Делија. 3500 евра. Љубов ли е ова или панаѓур? Само така, со такви дела и со такви постапки, ќе можеме да ја почувствуваме и смислата и радоста што ја имаат и што ја донесуваат и Божик, денот на Христовото Рождество и сите празнични денови. Черебу, череба, нека оваа каурска лудорија трае, а много плодова да не дае и помоз Боже и... Амин. Коледеле де пано дете се скршило скрос. Во периодот од 8 часот од 6 до 8 часот од 7 се извршени 148 интервенции, меѓутоа без поголеми одстапувања. Искршило им нос, го пратиле во болница, си нашол љубовница. Немало сигурање, го пратиле во Врање. Во наша држава не треба да го молиш Бога за здравје, туку да не падне дошт или снег. И веднаш настанува хаос, пошто се појавуваат нашите вечни утешители, или што би рекол нашиот народ, послем свадба тапани. Среќа наша е што Господ не чува. И добро рекле нашите стари, Бог да чува и брани. Магистралните и во најголем дел од регионалните патни правци се проводни. Да се ја питам, ја би протирал автобус овуда. А ние то тако лоше како што изгледа. На почеток ни се обрати нашиот поглавар на црквата. За крај, нашиот поглавица на државата, со неговите мудри мисли. Како е в уставот наведено, така ќе се постави. Разумен компромис е разумен компромис. Што значи разумен компромис? Тоа е разумен компромис. Мислам дека само на тој начин можеме да дадеме до оваа криза, бидејќи мандатарот кој да е тој, нема право да решава за такви прашања. И Хевар. Жико, а? Ништо се не чуе. Не могу да издржи више у тишину. Па капу тишину, видиш да све трешти. Ма мислим на ову неизвестност, хоће да буде или неће да буде. Слушай, ја то морам да проверим. Тоа не е ка дилема. Јо, вешни момент. Ну ка дилема ти е курак ту? Љубов ли е ова или панаѓур? Панаѓур! Љубов ли е ова или панаѓур? Любовь ли е ова или панаѓур?